Маја Кузман и сега ќе видите во студиото. Маја, добро ни дојде. Чекаме, Маја, добро ни дојде. Како сте ви? Благодарам, има и подарок. Има изненадување. Браво. Да, повелете. Ти благодариме многу. Маја, списанието знам дека ти е како очите го чуваш, ама морам јас прво да отворам што има. Јас така да отворам со нетрпение, да. Гледаш, Пасија, дури и панделката... Кино, погледни прстенот, ке ми одговора со позадината, дури и бојата е моја, ме погоди, Маја, да. Дури и науките ки одговора сега. Чекайте сега. А може да си оставиш и да го носиш во емисијата? Да, да. Та-ра-ра-дам! А чека, јас да видам. А, вака? Добро, нека гледате. Јас да видам што имам. Аааа, јас имам Тино чоколадо, ке го поделиш со нас! Може. Маја, зова јас да бидам дебилиот? Да. Малку да приземеш ти. Маја, навистина, со гордост ке си го носам ова парче. Многу ми е драго, баш ми е мило. Ти благодарам и верувам... Се граде да си го носиш. Благодарам, Маја. Ке ми биде мило. Како си, Маја? Супер. Расположена. Добро, расположена. Одлично. Да, летото е моје време, моје годишно време. Уживам кога е лето. Ништо не ми е тешко да сработам и ова е сега моје време. А овде ќе има бога ми работа, Маја. Да. Нели? Има. Има, сега тоа што се работи со љубов, некогаш боцкаш со иглата, ама мислам дека не ми представува уште, се уште не ми представува товар. Уживам дури како работам тоа и... А спомена Тино Хеклан, Хеклан накет. Тоа значи малку потешко изработка во процесот. Па потешко, не е како што баба ми има плетено цели милиња, значи со една многу малецка игличка, јас нешто се обидував тука ова да го правам со таа игличка, многу тешко и секоја чесна жената како изработувала и жените што работат со многу мала игла, мојата не е голема, е малечка од помалите игли, напорно е, напор е за очите, меѓутоа се си доаѓа со времето, нели техниките и вештината и брзината и се си има свое времето. Сепак покажува колку си ти вешт. Апсолутно. Колку повеќе го работиш нешто, така во се во животот. Колку се повеќе едно го повторуваш, толку си се повешт во тоа, така да сега не ми е проблем едно такво прстенче за многу кратко време да направам. Предпоставувам кога сум почнувала дека ми тренирало, може би еден ден, па неколку часови сигурно, да. Е па точно е дека времето си го кажува своето. И сега кажа дека ти треба да се најдеш на ова светско списание. Морам уште еднаш да го покажам. Статусот на Маја на незиниот Facebook профил беше дека луѓе морам да ви признам со мојот сон се оствари. Се оствари, така пишав, да. Какво е чувството кога се оствари? Неверојатно, неверојатно. Значи ги следам Stamping & Company се вика фирмата, сега мала реклама. Ги следам, имаат повеќе часописи за различни видови на уметници, значи повеќе се за правење накид. И ова едно нивно дете чедо, како да кажам, Artful Blogging се вика. Списанието е наменето за оние блогери кои што на своите блогови предпочитаат да имаат, да речам умешна, да имаат уметничка фотографија. Значи со нешто да одскокнуваат од другите блогови. Во само во списание може да се види и сите нивни исто овие списанија Artful Blogging имаат блогери кои што блогираат за храна, за мода, за сесуари, значи имаме за внатрешно уредување на простор, а семејства кои што усвојуваат дечиња, значи секаков калибар на луѓе се, не мора да значи дека е само за уметници, меѓутоа ако нивните уредници видат дека фотографијата е она што би го привлекле и бараат да си ја раскажете вие својата приказна. Значи имаат они неколку видови приказни кои што им ги нудат на блогерите кои што би сакале нели да се објават, процесот е сепак има некое филтрирање кога бе така. Како се значи, стигнува до како тука? Се стигнува многу лесно како и се на интернет што се стигнува, ако нешто постираш дека сакаш и ги тагнуваш нели ги означуваш нив, неколку пати ги имам означено со работи што ги имам направено од нивни туторијали, ми се чини така нешто беше едниот, нешто бендисав нивно па и го испромовирав кај мене на блог и веројатно сум западнала на некој уредник за окото. Ме контактира по мејл, нели, ме праша дали би сакала да учествувам, мислам кој не би сакал да учествувам, ние сум тоа. Не знам да размислам на да. И така да се согласив, секој блогер треба да испрати фотографија, некој што смета дека ќе го, нели, се привлечни за око, кој што ќе те продадат со едно, да речам, со еден збор. Да. Со еден збор. И пратив она што мислам дека ми е многу штосно, на кој што секој пат сум имала многу лајкови или предизвикал многу голем интерес кај луѓето, си ги пратив тие фотографии и ми известија дека ме избрале.
значи имаат избор они, меѓутоа не ги обескрабруваат, тоа ми се допаѓа кај нив, што не ги обескрабруваат блогерите, можеш ти следниот, можеш и сам да се пријавиш кај нив. Може да речеш, да им пишеш, јас блогирам за тоа, работам ова, дали би сакале нешто да испратите, значи може и така. Тоа ми се допаѓа кај нив. И ќе добиете одговор, ако тие сметаат дека вредите да бидете во списанието, ќе ви изберат. Мене ми се погоди случајно, што на тој начин фактички ги добив нив. Браво! И што направи кога го прочита ми? Кога го прочита, па рипав како мало дете по дома. Рипав, да, многу се радував. Многу ми беше мерак што се појави во ова списание, ми беше сон, долги години ги пратам и дури и некогаш си викав дали јас некогаш многу внимавам на фотографија затоа што во овој бизнис фотографијата го продава производот. Апсолутно. Така да многу внимавам на фотографијата, можам сега и се навраќам влогот ми од 2008 година. Сега на пример се чудам како сум можела таква фотографија, меѓутоа со текот на времето кога пасијата ќе стане љубов она што те терат како двигател еден за ти да работиш, да твориш, да креираш, внимаваш и на такви детали. Па со текот на времето дошло се и појака камера, апарат за сликање и сето тоа. Мислам дека многу имам вложено ово и едноставно ми е баш како круна, како шлакче. Како шлакче, како цреша она што се вели на главата. Гледаш ли со каква пасија само зборува? Да. Маја се чувствува енергијата која што имаш. Многу ми е драго. Да. Сега сакаш да земеш игла и да хеклаш. Да, тоа. Едно време си мислам викам да земам да си хеклам вака дурци правиме муа ведома. Не се договориме. Ако испукнеш ќе речам секако треба да земеш. Не се договориме. Тоа не те деконцентрира, може да. Не, не. Не. Па нешто што го работам некоја техника која е тоа што не што не барам да се бројам или да бројам или како ги изведувам, тие обично цвекињата не ми барат пошто мал милион цвекиња имам исплетено овие на пример воопшто не бараш не бара размислување него да се знаеш ти колку добра презентерка е да секогаш да да еве да ги видиме значи има најразлични бои и дезени само не гледам да веројатно ова камерата го лови. Јас ќе ти подобам така, и да. Други. Гледна, тоа е за секоја пригода. Значи, некој човекенца, да... некој од тие работи не захтеваат многу внимание, значи да не треба да бројам. А ова е како чокер? Ова му дојде веќе како едното е, тоа е чокер, а ова е, да, како манжетна ракавица, тие се многу на англиски, се викаат кафс. Значи многу се популярни. Значи вакво нешто задолжително мора да си имате, драги мои, на бела кошула или на било каква боја на кошула, ово одлично стои, дава некој елегантен елемент. Така, да ова е од на ваква коса, ова... значи. Ова е инспирирано од мојата последна колекција, инспирирано од викторијанскиот период. Ке мене има една двојба, значи вака едната страна е на викторијанскиот, другата е некоја амазонка така бухимијан, значи боемската душа и сега која како преовладува во кој период. Завица. Ова беше не долго се шегата на страна, долго време ми е инспирација викторијанскиот период и некако натаму и влече мојот накид и сакам така да си правам одредени колекции каде што ќе си промовирам баш тој период. Ќе го искористувам. Кога веќе многу сакам да работам, те гледам дека го загледуваш, многу сакам да комбинирам, значи микс медија джуелери се вика тоа, кога се мешат различни материјали. Да. Јас обожувам значи да правам хеклани цвекиња и со посебно со сомот. Многу сакам со сомот, со кадифе, поправо со кадифе, тоа е кадифе, да. Тоа сакав да кажам, самиот наслов на оваа колекција си ги носи и материјалите. Така. Има ли доволно избор кај нас на материјали, бидејќи ова што го гледам се многу специфични и боите и дезиноти асоцира на многу од материјалите, бидејќи и бабите моји беа мајсторки, мајсторици за рачна работа. И некои од овие сите материјали што ги гледате се винтидж, значи се она што е купено кога јас сум била дете, а не искористено, едноставно сме ги чувале. И има многу работи овде кај баш не, многу сакам од мои работи што јас сум ги носела кој е таков некој специфичен материјал, значи кој што денеска кај нас не можеш да го најдеш во светот, можеш. Многу сакам да искористувам некои такви делчиња од стара гардероба и да ги преименувам, преиначувам во нешто друго. Тоа се носи своја приказна, тоа е многу интересен момент. И текнува како со копче. Ама испомена дека бабите ваши се занимавале со сето ова, па некако гените си влечат. Пред известно време баш и направив тјуторијал, имаше многу интерес за овие манжетниве и направив баш од материјал кој што на баба ми фустан. Многу ми се допаѓаше и значи се го сочува фустанот и го имам исечено на парчиња од кој што можам нешто да направам. Ми се направив иста ваква манжетна е на блогот, мислам дека пред некоја недела го направив тоа. И така да ми е драг спомен.
нешто што ете така ќе го имам од мојата баба. Кога веќе го спомнуваме блогот и кога благодарение на блогот и твојата работа стана дел од ова списание, може да кажеме каде може да ги читаат сите оние твои текстови кои што имаш. Социјалните медиуми, значи блогот се вика The Little Treasures. Маја Кузман, прифатливо за странските, така ми е како уметничко име, инаку сум Маја Кузмановска, нели? Во тој свет сум позната како Маја Кузман, може со пребарување Маја Кузман да се секдека, значи на сите платформи каде што јас имам профил. Имам продавници, имам мој вебсайт, значи блогот, вебсайтот се вика исто The Little Treasures. Бидејќи работам долго време онлайн, само онлайн работам, значи. Так. Не работам јас, не одам по базари и по други продажни настани, да кажам. Ецито ми е тука, Ravelry, тоа се сајтови на кои што може физички да се продават предмети. Ravelry е сајт на кој што јас исто покрај Ецито продавам шеми. Шемите се исто многу барани, значи за овие работи што јас ги изработувам, така и почнав у ствари да работам. Многу имав читателки на блогот кои што бара не сака да го купи, сака таа да го направи. Дали јас можам тоа да го спакувам, да го купи како шема? И така едноставно почна се. Така да имам на неколку сајтови кои што возможуваат онлайн продажба, продавам шеми, на другите си го продавам накидот. На Инстаграм исто така сум активна, визуелните медиуми ми се попривлечни, морам да признам. Инстаграм ми е најомиленото, покрај блогот ми е на прво место, Инстаграм ми е второто. Фейсбук го имам како ради реда. Да. Маја, ова е интересно исто така парче. Ќе ми објасниш како го создаде и всушност служи како... Тоа е, да, тоа е манжетна, брзлетна манжетна. Аха. Така се носи, каф. Така. И многу бави бои. Овие се, благодарам, овие се едни од најбараните. Значи, може да се направат и боемски, ова е малку по-ароматничен. Меѓутоа, имам тоа што ми е баш боемски, е во тиркис, пинк, како што имаш ти, во такви што викам јас дречави бои, тие најмногу се барат и се купуваат, таквите боемски парчиња, да ги наречам. Како се работи? Има, значи, жени кои што го работат ова директно како плета, така и ги нижат монистата. Мене многу ми е тешко тоа, затоа што различни монисти имам и конецот е подебал и не би можела да ги доготоа правам. Така што јас накнадно од кога веќе ќе го создавам целата манжетна, да речам, од после ги додавам тие. Работам да видам кој избирам, кои мониста би одговарале и си играм, едноставно си играм, гледам кој е најдобро ќе одговара. И дури која боја е рефлекторите светкаат. Јас верувам дека тоа и камерата го лови. Да. Нека третка. Да. Нека третка. Да. Интересна е твојата приказна како од инаку Маја, меѓу другото професорка по англиски јазик. Тоа да не го заборавиме, тоа си официјалната твоја работа. Така. Ова е хоби кое што преминува во работа, бидејќи многу го користиш. Во бизнис, да. Максимално. Да, го користам. Ама спомна начина дека приказната започна во 2008, меѓутоа како? И тоа да го кажем. Како започна? Многу почнав да следам блогови кои што се занимава со шиење. Јас сум и шивачка. Се си работам, одрашна работа, знам се. Ти си креатив. И бев на Бурда Стайл, си имав отворено профил на Бурда Стайл и таму девојките, нели, кои што си правиме, дали за децата, мали ми беа децата тогаш, си изработувавме, почивавме, не можам да кажам дека сум многу вешта во шиењето, меѓутоа сум си направила парчиња со гордо што сум си ги носела. Самоука, Самоука. Едната баба ми беше професионална шнајдерка, така да и мајка ми добро шие, така да нешто сум купила од нив. И почнаа луѓето, си отворив сакав јас да си презентирам што си работам, па да си се пофалам што све имам, нешто креативно, пошто јас од секогаш сум правела накид, од глина, значи неполимерна глина немаше, мисля, че ни пред 20-30 години, така, со дрвени мониста, од секогаш сум правела накид, баш вака со мешани материјали. И едноставно сакав да покажам си наоѓав работи што сум ги направила, па си ги презентирав на блогот и почнав некако најдов во тоа шетање од блог на блог, си се рекламираат самите блогери кои се оние блогови кои што нив ги привлекуваат, па така си откривав, така си го откривав тој еден креативен свет и дојдов до еден блог кој што беше на девојка кој што изработува хекла накид и толку се навлеков, а мојата баба беше, мислам, историца во хеклање, со тоа што не работела баба накид, нели, него се тие чаршафи огромни оние асталски што ги викаат старите. И мене тука се навлеков, едноставно се навлеков преку ноќ, си направив едно ланче, го презентирав ланчето, почнаа позитивни коментари, па тоа те тера пак да направиш нешто интересно. И
едноставно така почна целата приказна. И потоа почнаа луѓето да прашуваат дали можам ова да го купам како шема, дали да го како парче. И едноставно морам да кажам дека сопругот беше оној кој што ме, пошто многу имаше мејлови, дали може ова да се најде како шеме, и ми рече, ти знаеш како да правиш плус и наставник, знаеш како тоа да го објасниш. Така да седна, видов како другите прават, затоа што на интернет можеш да најдеш мал милион тюториали за се, она DIY, do it yourself. Така да почнав и аз полека, видов како треба, луѓето одлично, имам и и такви што се бесплатни, нели, постојано со тоа привлекувам публика на блогот, за да бидеш интересен, и така почна се. Значи, мене ми е многу интересен моментот што парчиња накид кој што се создадени токму во домот на мајата во Скопје, во моментов некој ги носи на многу различни места во светот. Да. Дали така се ги перцепираш работите, еве каде се до сега имаш тоа, накид? Ме води тоа чувство. Сег дека уф, не сум сигурно направила. И некој е на ваква да плажа позину си тој накид. Многу сакам да си направам, ама тоа тешко изводливо ќе биде. Треба да се враќам многу наназад, од 2010-та работам, нели, онлайн. Сакав да си направам една мапа и со ние шпенадлите боени да си ставам каде се ми се продале работите, ама тоа малце има звучи нескромно. И нескромно, и не знам, да. И место треба да има. Така да тоа ќе си го створам, ама со патување, кај сум била и каде сакам да одам. Може и така. Да. Или дневната соба, ќе ставаш кетчинците места. Да. И веројатно за некој година ќе нема веќе би ги просто. Би ги поздравила моите верни следбеници од Тексас. Значи во Тексас го обожаваат мојот накид. Можам да кажам, да. Поздрав, така што, Тексас, поздрав. Поздрав, Тексас, така што, ако размислувам да се преселам, не, а би одела во Тексас. Знам дека ќе имам сигурен пазар таму. Маја, ајде само да напоменеме што се правиш, значи, од прстени до најмногу сакам да правам на раквици и овие манжетни, мене тие ми лежат, пошто јас сум тип кој што сака да носи такви работи. Само се извинувам што те прекинувам, ќе побараме од режијата фотогалеријата со делот изработките на Маја, да ја погледнеме дали на бим, дали паралелно како ќе одлучите, за убаво да го визуализираме. Супер. Моа бетот ми се фати и зборовите, кога имам човек кој што повеќе зборува од мене. Ле. Браво. Многу убава енергија, нели? Да. Ми благодарам. А уште поубаво било доколку ги имаме и фотографиите зад нас. Да. Не се сеќавам што правам ова вече. Што се изработуваш? Што се изработувам? Спомена дека најмногу сакаш. Многу сакам да изработувам такви откачени прстени. Значи да тоа се купчиња, ова е стварно материјал, на кој што ги комбинирам со да, сакам малку така. Не во обичаени прстени да правам, не може нешто да се најде што е во обичаено. Многу се продаваат, овие се продаваат манжетните и ланчиња, и ланчињата многу ми лежа да ги правам. И сакам да ги правам, и си ги носам за себе, и многу сакам да ги подарувам. Значи, ланчињата ми се посебен така дел, меѓутоа, генерално се. Правам и за моите деца, и за подароци што сум давала, венчиња за коса, имав... Американките сакаат, нели, Flower Girl се вика девојчето кое што фрла цвеќе. Па таков хедбенд имам кој што хедбенд. Венче се вика тоа. Значи, професионална деформација. Професионална, да, ќе ми просто ги гледачите. Изработувам така, сакам бебешки, имав многу актуелно тоа, како вирус се прошири, кебенце направено за бебиња со буфчиња. Сакам бебешки работи. Мене, всушност, секојаш викам, јас кога ќе пораснам, сакам да бидам дизајнер на детска облека. И уште си викам така. Браво, и може би ќе си го остварам тоа еден ден. Многу сакам да работам од детска гардероба, детска облека. Сега имам некои планови така, нешто со плетење, некои како шпил познички, ромперс, нешто така, ама тоа е се уште во на трајал, во почетна фаза. Така. Добро, имаме и едно интересно изненадување за гледачите. Каде е само тоа? Еве го овде кој. Ова? Да. Добро. Ова прекрасно. Може Спасија да го проба, тој чукер. Е, може. И да видиме како ќе стои. Сега веќе последниве две години е популарно. Така. Ова е прекрасно. Знаете, облече в кошула, поубаво ќе дојдеше до израз. Да. До израз, да, да дојде до израз. Погледнете. Како и да е, наистина, преубаво. Боите се тие. Значи, подсетуваат на небо, на слобода, ама некако и на море, на океан, на некако така. Кој како сака си го толкова. Да. Важно е дека инспирира различни толкување, тука веќе има многу. Ова е прекрасен чокер кој што е рачно изработен од Маја. Ке се разбира, ке има можност да го добиете вие, односно некој од вас, кој што ќе учествува на
наградната игра во наводници, но на подарувањето кое што ќе го направиме на Инстаграм и на Фейсбук, така што еве причина плюс да не следите и се разбира малку повеќе да ве запознаеме со работата на Маја, доколку евентуално до сега не сте слушале, а искрено, ако сте љубител на вакви работи, не верувам дека е тоа возможно. Значи, има љубители на ваков накит, тоа ми е многу драго, има и кај нас. Специфичен е накитот, не може секој да го носи, меѓутоа тој што го сака ќе си го најде. Апсолутно. Да. Која е публиката за овој накит? Има ли возрастна граница? Па има. Демографски, ако гледаме поработите што ги правам, генерално се од 35 до 55, тоа е според моите истражувања, ги купуваат и млади девојки, меѓутоа можам да зборувам за шемите. Најмногу ми ги купуваат баби кои што плетат за своите внуки. Значи, да, јас сум се изненадила, значи плетат и за мали девојчиња и вакви работи, овие посебно им се за матурските кога ги прават, нели сите имаат корсаж, носат девојките и значи од фидбекот што сум го добила од жените кои што купуваат, кажуваат ја за мојата внука, има многу муштерики кои што постојано ми се враќаат, имам една баба со 7 внуки и постојано сака нешто ново да прави, ама и девојките го сакаат очигледно, затоа што важно. Да. Тоа е многу значи девојчињата го сакаат затоа што постојано нешто прави. Сузан се вика жената. Верна следбеничка ми е со години. Од каде? Од Тексас. Мислам дека од Тексас, сега ме се претпоставувам. Америка важно. Да, од Америка. Генерално ми се американки, сега и европскиот пазар на еден сајт сум холандски сајт сум присутна, така да почнуваат и полека во Европа, меѓутоа 90% ми се американци купувачите. Имам и од секаде под свет, шпанци имам најмногу ако земаме од Европа, шпанци, италијанци исто сакаат ваков накид, многу се цени, значи многу се цени. Јас мислам дека не се цени толку кај нас колку што се цени во светот. Русија го води русите, јапонците немате представа какви. Јас првенствено се инспирирав од јапонските техники на правење, посебно на цвекиња, тоа е се од јапонски инспирирано. Русите прават по-традиционално, мене повеќе тој мори стајл на мори девојка. Повеќе имав една таква колекција мори девојка, ми се викаш исто со плетениве работи. Мори како на Охридски? Мори чупер, не. Мори чупер. Не, не. Мори е шумска девојка. Аха. Која што шумска девојка која што предпочита ќе одстапиме малце од темата, ако која што сака винтиџ, која што е насочена кон природата. Велат улична мода, меѓутоа не баш, тоа е по, ја би рекла, органска девојка. Аха, така, кое што не е премногу со потрошувачка, консумеризам, зафатена, него нешто да се апсайклинг, она нешто што е старо, па ти да го преправиш, да го носиш во ново. Така. Да не е должа многу што е мори. Натурал, како мори, цела приказ нема за мори. Тоа тоа е мори, бохемијан, само малку тука се нијанси се во прашање. И вака некако Маја не инспирираш, мурам да признам. И, а сигурно сум дека и гледачите пред големите мали екрани. И некако најубаво е да зирнете во ормарот на вашите мајки и баби и да видите како богатство се крие таму, па слободно да се препуштите на идеите. Јас би, еден шкаф таков ми треба мене. Секој пат ми е предизвик. Никош не знае што ќе најдеш. Да. А обично многу луѓето таки треба да ги фрлат. Да. Тоа е многу жално, да. Види што значи кога ќе се погледне тоа од други очи, од очи. Има една англиска приказна, мислам дека нема да сгрешам ако кажам дека англиска, си имал човек некој палто, многу го сакал и го носел долго години палтото што се излитело, па од палтото веќе кога станало со дупки молци направил елек, па елечето се излитело, го носел уште години и години, направил шамичи, на крај кога останало материјалче си направил копче. Така да јас све викам додека не стаса нешто да направам копче од него, значи може да се искористи. Па и копчето ќе биде прстен или сукет. Да, копчето ќе биде прстен. Да. И така. Секоја чест. Ти си супер доказ дека она традиционалното бабинското што го викаат кај нас и тоа како може да биде тренд ако го направите да биде како тренд. Има ли кај нас луѓе? Еве имаш керка која што е интересно што ја користиш како модел, која што многу добро знае да ги носи твоите напарчиња. Има ли кај нас луѓе кои што сакаат да наследат вакви автентични занаети, како вештини? Има, значи има, познавам и повеќе девојки, немој да ме прашуваш сега, не можам да се сетам. Не. Значи познавам повеќе девојки кои што работат ваков накид, нешто слично. Значи младите сакаат да научат. Јас имам и колешки кои што постојано се убедуваме, ајде кога да ги донесеме игличките па да научиме нешто. Значи интерес има. Интерес има. Публика се има, купувачи се има,
тоа е најважно. Тоа е најважно, да. Да, меѓутоа гледам, имам внука која што секој пат кога ќе ме види, пет одделение внука ми, мила, секој пат кога ќе ме види, ми вика, Нино, нешто заедно да направиме. Значи, мене тоа ме радува, што еве така, сака девојчињата. Мене тоа, да, за да се одвлечат децата од оваква е многу, многу добар начин да се одвлечат децата од мобилниве телефони или нешто. И јас тоа би го вратила, да се прашувам јас, би го вратила тој предмет домакинство, каде што ние и правевме вакви работи. Не знам дали си затекнал ти од тоа време, не. Единствено што затекнал се... бе оние УТП, мислам дека така се викаше. Предметот тоа е убаво, на Запад го имаат, значи имаат вакви работи, посебно во Америка, пошто мене ми е тој свет добро познат, затоа и повеќе знам и зборувам за него. Значи се уште имаат вакви часови, вакви предмети, каде што учат се. Home economics, значи да учат и да готват, и да шеат, и да знаат и игла да уденат, затоа што тоа се вештини кои што јас сметам дека секој би требал денеска да ги знае. Апсолутно. Да. Ти се најдат и приватно, а може би и да почнеш нешто да работиш. Така. Нема цена за најатот, како нема, би кажат? Нема, без цените. Штета е што одредени за најати, навистина изумираат нас. Да. Да. Да, еве, пред некој време мислам дека правевме муабет за единствениот човек во моментов, значи е веројатно последниот од сите тие луѓе кои што правеле виолини. Така. Има само еден таков човек во оваа земја и тоа е во Велес. И за некои останати занаети. И штета е што нема кој да ги наследи. Јасно, јасно. Маја спомена дека вашата ќерка е модел и па ми интересира колку е воедно и критичар. Знае да каже мамо не ова вака, мамо не ова онака, да даде некоја идеја. Обично, да, за идеи секогаш се консултирам. Дали нешто добро оди едно со друго. Меѓутоа, мислам дека сме тука со вкусовите, не ми искрава. Знае, кога, некој, кога нешто не сум сигурна дека вака, па барам друго мислење, ке речам, шо ми сеш вака оди, не, не, ај, врати го тоа, добре. И секој пат испаѓа оној првичниот, кај што се двоумам да е тоа, да. Па е критичар, критичар некогаш сака да ги носи приватно, меѓутоа, незиниот стил е од друг. Она е, има 17 години и некако уште се... Ја чекам да си дојде на моето. Да, чекам, да, да. Има работи кои што ги правам за нези, кои што гледам дека со кејф се ги носи. И тоа посебно ме радува. Многу работи имам. Како мајка, сакам да правам за неја. И има работи кои што си ги сака, гледам си ги чува, ги носи и ми исполнува тоа. Така. Срекна сум што го сака тоа. Така и дај, ке треба да го привршиме муабетот. Брзо летна, така, летна. Нели? Како да. Како помина времето? Уф, вака. Така? Да. Треба пак да ни дојдеш. Ке дојдам. Сусленната колекција, да. Таман. Сакам да те прашам, приватно наоѓаш ли време за себе пред се, бидејќи знам дека работата ти е преокупирана, иако вам може да се каже дека не е баш работа, бидејќи ти е целосно уживање, меѓу другото, но сепак уживање. Е физичко вложување. Многу, многу, да, многу време ми одзема. Значи, јас кога ќе се вратам од работа, кога ќе си ги средам домашните обврски, цело време сум пак на ова. Тоа ме исполнува време за себе. Па да, време за себе, патувањата многу ги сакам, со сопругот обожуваме да патуваме, и тоа е она време кога ги полна батериите. И тогаш некогаш знам да носам и на пат, да носам нешто да буцкам, не можам. Обично тогаш се посветувам на книгите. Многу ми е жал, голем љубител сум на книги. И некако ги запостави во последно време со сајтот, со блогот, со водењето и тогаш гледам и да читнам некоја книгичка. Меѓутоа, да, време за себе наоѓам кога патувам. Дури и тогаш се случуваат фотосесии. И тогаш, да, тогаш леле кога ќе видам некое место викам како одговара или пребарувам по интернет и гледам ова парче можам то таму добро да искористам. Зошто да не? Нели веќе кога одам таму да не си направам некоја фотка интересна, некоја фотосесија. Тоа е тој креативен момент кој што никогаш не спие. Да, не спие, дефинитивно. Ти благодариме многу на креативната инспирација, енергија која што ни ја даде. Ви благодарам што ме поканивте, ми беше многу убаво со вас. И нас не беше убаво. И нас не беше убаво и отворени сме за соработка секогаш, Маја. Благодарам. И уште еднаш благодарам за чоколадот. Благодарам за прстеност. Благодарам за прстеност.